Среда, 11 декември, кратки вести во 12 часот. Делницата од Врбјани до Охрид на автопатот Кичево-Охрид во должина од 40 на километри. Очекувам оваа туристичка сезона веќе да се возат, потврди премиерот Христијан Мицкоски. Откри дека на компаниите што работеа на делницата не им биле платени фактурите од ноември минатата година. Сега тие фактури се тековни, зборувам за некаде 70 до 80 милиони долари, вели Мицкоски. Во делот на коридорот 8 и 10Д за потегот Требеништа-Ќафаса нема отворена делница, бидејќи 90% е приватно земјиште и е во периметарот на заштитено земјиште според УНЕСКО. Охрид како најголем туристички центар во Република Македонија подготвен ги очекува домашните и странските гости што ќе го посетат за нова година. Украсени традиционално, преубав и годинава ги отвора вратите за сите влюбеници во него. Според туристичките работници интерес има, а најбројни ќе бидат гостите од соседството. Се очекува наскоро локалната да ја објави програмата и изведувачите што ќе ги забавуваат охриѓани и гостите на градскиот плоштад за дочегот на највеселата ноќ. Централното градско подрачје е веќе украсено со домогодишни реквизити, а светна и елката на градскиот плоштад. Иако минимално, но сепак се подобрува хидролошката состојба на Охридското езеро, барем тоа го покажуваат мерењата на управата за хидрометеоролошки работи. Според последните мерења, езерото е на кота од 693,15 метри надморска височина и за една недела бележи пораст од 4 сантиметри. Сепак состојбата и понатаму е алармантна со оглед на тоа што водостојот и понатаму е многу далеку од просекот за овој период од годината, цели 17 сантиметри. Порталот Охрид Прес и понатаму продолжува со иницијативата До кај сме, односно рубриката која секојдневно го прикажува водостојот на езерото и нашиот однос кон него како кон акумулација. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува слаб ветер од променлив правец. Максималната температура во Охрид до 11 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.